Добровечер, Охрид. Добровечер, борци за слобода, правда и демократија. Добровечер, соборки и соборци. На почетокот, дозволете да ви одам признание за борбата која ја терате во последните десетина години со ова ненародна власт, а посебно во последните два месеци чекорите по улиците и площадите на државата и се борите против режимот кој ја владее ова држава во последните години. Криминалната фамилија на власт во изминативе години со парите на граѓаните упропасти све што беше изградено и што се делеше од парите на граѓаните. Правеа хајки против своите политички неистомисленици, ги гонеа сите добронамерни луѓе во државата. Направија од све што беше направено све растурија. И кога ги фативме живи, кога ги објавивме снимките од вистината за Македонија, немаше што да кажат, кажаа дека ние сме растурале државата. Дека се дрзнаа да кажат дека сме ние државни непријатели. Не само ние како опозиција, државни непријатели биле и граѓаните, државни непријатели биле и странските амбасадори, а вчера оној претседател, така наречен, што се понаша како недоветен, кажа дека и коалиционите партнери и биле непријатели. Замислете, тие што јавно кажуваа во бомбите дека ајде направиме војна за да се спасат од своите глупости што ги правеле, викаа дека ние сме сакале да дестабилизираме државата. Е тоа нема да им помине. Народот ја зеде судбината во своји раце. Од ова враќање повеќе назад нема. Победата секако на следните избори ќе освојат граѓаните заедно со опозицијата. Кај сме денес после година и пол од добивањето на првите бомби, така наречени бомби кои го објавиха како опозиција. Денеска тие се кријат по кабинетите, а ние слободно шетаме по улиците на нашата држава. Тие секој ден се кријат дома и се плашат некој ден им затропа на вратата. Секој ден се плашат да не ги викнат на информативен разговор. Секој ден се плашат да не ги викнат во притвор, секој ден се плашат да не ги пикнат во затвор. Бетонот е тем почна да им попушта. Бродот што почна да тоне, полека почна да го напуштаат и оние нивните најблиски. Пред некој ден видовте дека и кумот Ставрески го напушти пастирот. Затоа од тука, заедно со вас, сакам да им порачам. Ќе лежите затвор за сеј сторен криминал. Ќе лежите затвор за сите сторени криминали. Ќе одлежите затвор за секоја исплакана солза. Аболицијата не ви помина. Ќе одговарате за сите украдени милиарди. Не само што ќе одговарате, туку и парите ќе ги вратите назад. Ќе одговарате за секоја неправда, за секоја клевета. Правдата ќе победи на крајот. Ќе има правда и ќе има мир. Во овие 60 дена што ги поминавме на улиците на Македонија, издвојувавме и неколку победи, но тука борбата не завршува. Поставуваме два главни услови за да продолжи понатаму да течат преговорите и да седнеме заеднички на маса за да преговараме за другите услови. Едниот услов е Уставниот суд да се произнесе за уставноста на Законот за специјалното јавно обвинителство. Правдата и борбата против криминалот и корупцијата не смеат да имаат закана од било кој. За правдата не се преговара. Денеска видовте дека опозицијата, опозиционите пратеници, заедно со коалиционите партнери што ни се во парламентот, решивме да го напуштиме парламентот и да ги напуштиме сите собраниски комисии, се додека Уставниот суд не се произнесе околу законитоста на специјалното јавно обвинителство. Со ова сакам да истакам дека не сакаме да направиме воопшто никаков пристисок врз судот, само сакаме побрзо да одлучува по представката што ја чуваат во фиока веќе повеќе од 8 месеци. Вториот услов е да заврши прогонот против демонстрантите од Шарената револуција. Меѓутоа, тука борбата не завршува. И понатаму продолжуваме да се бориме за фер, демократски и регуларни избори. За брзи, фер и демократски избори. Продолжуваме да се бориме за прочистување на избирачкиот список. Продолжуваме да се бориме за реформи на медиумите. Прва крајот продолжуваме за ова се тоа се спроведе, бараме влада во било кој формат која ќе спроведе фер и демократски избори во нашата држава. Борбата на граѓаните кои протестираат по улиците ќе заврши тогаш кога нивните барања ќе бидат исполнети. На крајот сакам да истакнам
знам дека следните избори, кога и да се одржат, што е побрзо, тоа е поарно и за граѓаните, и за државата. Следните избори, овие граѓани се секој ден на улиците, ќе победат на изборите заедно со опозицијата. Меѓутоа, следните избори нема да бидат обични избори, ќе бидат референдумско изјаснување во државата. Дали си за Груевски или си за Македонија? После ова што го гледам вечер во Охрид и тоа што се случува по сите градови на нашата држава секоја вечер, јас сум сигурен дека граѓаните ќе одберат дека се за Македонија, за една држава демократска, праведна и слободна. Да живее Република Македонија!